Имаме, имаме. Им работиме. Готово, се имаме, не се секирај. Добро. Стигна, само што стигна, само што стигна. А? Мојата е малку комплицирана, затоа сум во опозиција. Така е насекаде. Така е. И што да знам, може често да се гледаме. Ами ти си зафатен човек, ти се борам. Младши. Нема проблем, се, значи се издржува, тато беше магазинер, вика, јас не го видев. Па моите деца не ме видели, таксист со, гледам, 15 сата вози, негови деца не го гледат. Млади сме, ќе работиме. Така. Нема шо, се Секој време, така. Секој време се носи. Така е. Е, сега гледам Летканик е дома со децата. Викат внуците, повеќе и сакам изгледа од вас. Мало сутра, викам, на нас испушти, сега гледаш тука душичката. Тама не, така. Да, јас имам внука, мислам, од 3 јануари, а некој време па на роден ден и трајчето беше и тие, мислам, на внуков. Таму по 2 години направи. Ти ми кажа, а внуката е? А? Ти ми кажува за внуката. Ти ми кажува, не? За внуката не знаеш. За внуко знаеш, а за внуката у јануари, как? Од јануари не сме се видели. Е, па тоа. Да, здраво и живо. Да расте семејството, тоа е богатството. Тоа е богатството и тоа е радоста што е, да. Така, така, така. Јас го гледам дома, магаре се прават со деца. Значи, се веќе пораснали, па се поголеми, да. 12, 13. Си таму нон-стоп се, нон-стоп, да. Са од пензија остана. Е, цел ден весел. Така. Домашни пишат на школа и размакнаме на секаде, ама вика, тоа е задоволство, тоа е. И немаше. Е, как вика, оставаме се на младите. Они да. Па да, нели, цел живот е за децата, па они да имат деца, таа е радоста. Така. Секој родител. Така, така. Хај, сега да си направиме. Сега сакам да се видиме. Дојде некне тужба таа. Знаев и за шо и как е се. Значи, тоа е побарување на општината. И општината мора правните служби, они ги гледат сите тука. Значи, мора да постапат. Тоа е неврзано со тоа. Не, неврзано, некне на тужбите, после со се некне бех за Прилеп. Ми се јавуваат од таа служба, Атанас, како вика тоа. И вика, треба да го платиш, оти сум задужен тие две парцели да ти ги завршам. Викам, слушај, денеска не сум во Струмица, сум во Прилеп. Утре идам сабајле право кај тебе. И ујдев кај него, а преку ноќта, как да кажам, веќе си планирах пари од кредит, тоа, викам, прави тие сите пари што ги сакаш са, и за парцелата право, колку треба, што треба, кредит имам, мислам, веќе одобрено, да се расчистувам. Да, ама за парцелата е забранено за време на избори. Отуѓувањето на државната сопственост, зграда, земјиште, било што. Не, оти тие не се исти земјиште, мислам, како ново да се лицитира. Тоа си, тие се дворови тоа. Значи, под куќите, во куќа живееш, под куќите сакаш да го купиш, не можеш. Иако е на куќите тоа место. Се што е по државно е забрането од распишување на изборите до завршување на изборите. Не се продава земјиште. Ја зашто Не, оти некој од четврток дојде, вика да завршиме работа. Во петокот веќе друго чуја. Значи, од кај мене имате они добиено налог. За предметите кои што со елаборат, да завршат се. За предметите што немат елаборат, да отворат бројче. Што за тебе е барем. Така. Ги фатаме сите рокове, заради тоа Кај мене тие се комплетни се. Двата се комплетни, нова и стара конзервна фабрика. Нова, стара конзервна и там дека има урбанизам, кај Млино е. Кај Млино. Да. А трето не го знам кој ти комплетирано се. Четврто е кај бензинската, петто е тоа поле, таму што имам кај Демик. Кај Демик, така е. Значи, и за тие што нема, бројчиња да фатиме. Зашо? За најавената смена на цената не влијае кој е предметот започнан пред да се смени цената. Значи, кога доаѓа, јас зашто ти викам, ти само слушаме. Избори чим идат. Самите цени се заради избор. Заради избор, ќе има и парламентарни. И да не се, само претседателски да има. Всичко може да се случи по изборите за промена на цена. Најавено е, гледам, јас сум во сите кругове. Са, јас се поднесев пред Нова година да фатаме човекот. Па кажа, никој пат не сме прифаќале голо барање. Никој пат. Барање. барање се поднесува со комплетната документација. Значи, мора да има елаборат, мора да има имотен лист, мора да има историјат. Тие имат се. Ако има грешка, се поправува грешка. Така. Ама без документи, барање, никој пат не се поднесува. Таа е постапка за земјиште. Не, за тие три предмета ги има комплетни. Легализацијата беше сите до 3 септември 2011, кој ќе поднесе, поднесе барање. Барање беше во законот, барање да поднесе. Па после се прават у рок од 6 години елаборатите сите кои што беше. Постапката за купување на земјиште. Вика во самиот формулар. Во самиот формулар што ти е поднесено како барање. Што треба да има во прилог? Не, поднесено, за тие трите комплетно, за тие двата нема урбанистички такова. Сакам да кажем и за другите што нема елаборат направено, што нема детални планови, што нема нешто било што, сепак ги прифаќаме, за да завршиме работата. Така. Говориме. Така. При тоа, кога кажах да ги прифатат барањата, ви викаш одам и тие 2 милиона 540 ти уплаќам. Нема ништо од таа работа. Нема, нема. Јас оти за тоа, кога кажа ти, там малку ме засегна, викаш, там деталниот план не се мена. Дека? За на пат. За кланицата таму. А там веќе платих на Александра. Александар го изготви, донесе го тука, гледа го, ти викаш на првата седница тоа ќе биде и јас станах со мерак човекот ќе почнах да Се согласувам, ама нема согласност ни од Сашо. Од таа работа, ние планове може да тераме колку сакаме у иднина. Со сите постапки кои што Сашо ќе ги уфрли унатре. И тава не ни носе за право да кажеме дека ќе чекаме ние уште 3 месеца, уште 2, уште 7, до кога заврши тај план, за да од тогаш по новиот план почнеме постапка за купување на земјиште. Дај тај план што да купиме земјиште, ако се смене планот е друга работа. Не, тоа е друга работа, ама да не го искористиме правото на земјиште. По твое, што цени јас ќе имам? За земјиште? Оти таму ми кажуваат 70 денара. Значи, таму има цени 438 денар и има цени 71 денар. И как ќе одлучим? Јас така ќе. Колку пати да кажам? Как да го нацртам? Што Сашо што трансформира земјиште беше Таму завршиле веќе? Заврши го. Заврши го, пред Нова година го заврши. А тогаш беше Сашо, Вајсто и уште еден кој беше таму. Вајсто заврши си земјишто. На Краварни го заврши земјишто. Завршено му од поодамна земјишто, по скапата цена, тоа што му е до тебе, беше лепа. И заврши Вајсто уште едно земјиште. Не беше Градба. Поголемо. Не е градба, градба нема за Жито Струмица. Не, не, таму беше некој помален. А, таму, одзад, зад Мирчо, свињарник. А, там. Там заврши, там има детален план. Тие двете он си заврши. Градба, Жито Струмица нема завршено. Сите работи. И кај него стави во бројчина. Ама со него функционира, со Сашо функционира, тоа што договориме, комплетно си оде как што треба. Как што се договориме. Со Иво не оде, не знам што да кажам. Значи, една работа Таму кај тие две парцели се негде, по тава што го знам, негде 66, 67 илјади квадрат. Само кожарна тоа. Добро. Значи, сакам исто така да знаеш. Значи, кога говорам за сериозни работи, јас не сум плюнал никаде, така што сум дадел збор. Значи, никаде не сум плюнал. Така да ја завршам работа однапред, мислам што да преземам. Они како заврши работа? Сад сакам, ме интересира, ти кажах ти тука, на мене секој евро 100 илјади. Да ти кажам како. 1 евро на црквата и 1 евро од квадрат ми донесе. На? На мене. Директно. И железо купих, и се што треба. Комплетно. За да продолжи. Така, не, ти спомна еднаш, викаш, јас за црквата дадех 500 илјади. Мислам, тоа го спомна ти еднаш. 540 до сега. 500. И терам понатаму, и ќе давам, јас се ветих пред Господ. Ветих се пред Господ. Значи, буквално, не е се пари, давам цемент, давам песоци, плаќам работна сила, давам железо, железо ги купувам директно. Значи, директно, как да ти кажам, мој, ќе видиш у трансакционна сметка на црквата, директно пари, пресвоени. Од име Зоран Заев, од трансакциона, од кеш, вид, одев внесувај ги на црквата. Ветих си го тоа. Таа црква е џиновска работа. И треба да ја направиме таа црква. Не, во реду тоа, ама јас тога го спомнах, викам да не само јас плаќам, па да питам другите как завршија. Дали Сашо, Вајсто, тие што, мислам, ти ги порно знаеш там. Значи, не многу да го, комплетно, така што кажуваме така, комплетно. Комплетно заради тоа што калкулацијата е една, што беше, сега е друга и апсолутно јасно. Да си спремам јас, што вика, колку може пари да платам, тоа е. Ама јас, друга работа. Јас сум во избор, а Пак се парламентарни избори. А ќе има ли тоа? Ќе знаеме другата недела. А, другата недела. Значи, ако се случат парламентарни избори, исто така треба да знаеш. Или ќе бидам премиер, или нема да бидам ништо. И тук си давам оставка, и во Скопје си давам оставка, и си одам дома да си гледам работата, фамилијата. Парламентарните избори се од таков карактер, од таков карактер се, или си, или, дечки, што тераш повеќе. Значи, тоа така ќе се случува. Добро, така. Што значи, оставката јас ќе ја дадам, ако изгубам изборе, на 27 април се избори. За да може да се процесуира тоа, ќе ме фате летото, август. 27 тоа претседателските, нели? 27 или 13 април се втор круг на претседателски. А, втор круг. Првиот е на 13. Така. На 27 е втор круг на претседателски, тога може да се случат и парламентарните. И тога сум веќе кандидат за премиер. Така. Со самото прогласување на парламентарни избори, јас сум кандидат за премиер. Или ќе изберат да победам и да бидам премиер, или оставка од СДС, оставка од градоначалник, оставка од политика и си одиш дома. Тоа е така во политиката. При тоа оставката на градоначалникот треба од 3 до 6 месеци да се процесуира. Зашто треба да има избори, да изберат кој ќе е. Нели? Да. Се поставува кој ќе е. Што значи, таа постапка на 27 кога завршуваат изборите, ние на 28 ја процесуираме. 28 април. Ја процесуираме, од се готови. До тогај сакам да ми биде, само кажах на Танаско, комплетиран пресметка, решението што. Прво пресметка, па се прави решение. Согласно решението се уплаќаат парите од 71 динар и согласно тоа решение се склучува договор кај нотар, се упишува катастар. Добро, така. Крајната сопственост. Таа е редот на работа. И сега ние можеме всичко да подготвиме, акте не можеме да ги издадеме, оти законот вика, се што е државна сопственост не се продава. Дури ако е започната постапката, имаш само решение, немаш договор. До решението застанува, договорот се потпишува после избори. Целосно има толкување од антикорупцијска. Не, сакам од тебе да чувам, оти таму што говорат, викам сега, дали е така, дали не е така. Така, земјиштето е отуѓување на државна сопственост. Легализацијата е легализација, се уплаќа до Не, тоа си друго, тоа си. Да, си го добиваш решението, си го спроведуваш у катастар, тоа решение за легализација. Јас се денеска бев и кај таа Пишева. Баш цистерната што е за мазутот, малку кажаќе да убрза да се заврши. Оти тоа никој не го рачунал како објект и така и Вањо минал, никој ништо не ми кажа за тоа. Во новата конзерва. Во новата. Во новата и Едино там тоа пречка, само мазут за цистерната за мазут. Треба да и завршиме тие. Не, кажаќе да убрза малку. Отворени предметите. Да не се чека на нешто друго, туку да се А, така, тај период што е, да си легализираме там дека што не е завршено. Таа постапка по закон сега што оде, легализацијата. За да не ме пречка после 27 април да губиме време. Сега, зашто малку ме сопна? Значи, ќе кажав, пак ќе кажам сега. Дека дали да не сметате тоа сега, тоа влева во Б2, тоа што ќе го легализирам, а другото си целото там Г. Да си оде па по таа цена. Кога извадеш урбанистички план. Е, Г2 пише. Еме, како може? И значи останува си на тоа. Тука имах страх јас. Како можам да го легализирам по Б, кој е Г намена на земјиште? Е, па тоа сакам да. Јас да викам, откажујќи се јапам зборот, не го плювам. Ама да завршуваме работа. Тоа ќе запнам, значи, ја од тај кредит, јас рачунав право цело тоа да се плати. Два пати, правничката што е, што ми е задолжена за судските постапки на општината. Два пати ја враќам, на крајот дојдеме тука со, ја така напишам, допис. Ја така, така што се службите и ми пише. На ваш ризик е, градоначалниче, неподнесувањето на тужба. За тај и за тај. Тоа јас ќе земам, ќе платам, ама да повлече тужбата. Јас ќе, мислам, ќе платам, ќе го однесам да, кој треба да го однесе. А тука можам да го резонирам на службите, да го повлечем комплетно. Нек ни го заедно и се поднесеа двете тужби. Две беа тие. Горан Џет Сет за хотелот легализацијата и таа. Тие беа две, такви суми се единствени. Така. Се поднесеа двете тужби директно и на Горан има рочиште и пресудија го. Не е закажано рочиштето. Значи, тоа треба брзо да го завршиме, за да го повлечеме и да не ќе ни наплаќаат трошоци. Не, да нема, да не влезе во трошкове. Секој динар треба да оцениме. Така е. Значи, кога ќе се уплатат парите, за да ја кажем на Костадинка дека да биде спремна да најава там да не закажуваат рочиште. Како тужители. Јас од понеделник натаму ќе видам што тоа и ќе ти кажам. Денеска плаќам, да знаеш. И ќе ти донесам. Врти ми го телефонот, плаќаш, Звони ми, плати им. И кажам, господинка, најави дека е платено. Така. Ти пак ќе донесеш после, така, да ти давам докази, така е, јасно, да се знае. Имат аргументација да повлечат. Ние сме јавни институции, тие се јавни работи. Непревземањето на дејствија значи застарување. Комуналци сакаме сега пред избори да ги тужиме луѓето, извршителите им прават. Тоа го прават. Ако не застарува и у законот веќе вика намерно го застарел предметот и го оштетува. Тоа сега пак се питаме сега. 70 денара е како метар квадратен за државата. Тоа, од тие пари вие дел имате, колку имате, вие си знаете. 80% е на општината, 20% е на А другото тие се плюс 2 евра, како што ја кажа. Така е. Тоа е едното директно на црквата ќе се. Директно на црквата. Ќе си го платиш. Сакаш така, сакаш го тоа си. Едното евро е таму, а другото како ќе го платам? И тоа треба да знам. Кај ВИЦ-то, на пример. Добро. Кај ВИЦ-то. Во готово, се знаат, менувачница е. Не, не, дека да знам, сега треба, оти, нели, имало пред мене как се вршиле, как е терко, така, човека да. Да. Кај Добро. ВИЦ-то, директно како баи се мен, па да не некој си направи некоја сомнение. Друго, што има нешто ново, така да. Имам намера да победам на тие избори. Е, не, тоа веќе Една од работите што треба да ја планирам, ние сме струмичани. Значи, со американци, со европејци, редаме работа, да биде како што треба, 8 години го држава. Треба и вие да размислите како позицијата премиер од Струмица да ја искористите. Многу законски, многу исправно, како што треба. Треба да стартуваме конзервата со нешто да направиме ние како држава. Размислете се во тај правец. Некои работи што треба да се придвижат, да се придвижат. Не намера да вршам само на скопјани работа, треба тука да завршим. Ти знаеш убаво ми кажа за скопјани, тоа ме израдува, кога кажа, мај не ги тие скопјани. Не ми кажа, душичката ми израда, јас се знам, душичката ми израда. Значи, ако некој каже, кажи што ќе каже, ќе каже, не се сака држава. Отпусти му шталак. Што душичката ми израда. Оти јас сум за нив селјак од Струмица дојден таму. И сега сум прв у СДС. И плюс тоа најавено оти ќе добијам. Отприлика. Значи, Стево Пендаровски е нашиот кандидат за претседател. Ќе излезем со опасни листи, нови луѓе, комплетно знаат ми се става. И душичката ми израда. Мојата намера, како што оставив белег у Струмица, да оставам белег у Струмица како премиер, а тие белези се огромни. Премиер добивам од Струмица, па по 100 години вака. Кепа. Кога ќе? По 100 години може да се случи па да се добие некоја таква висока прво позиција во држава. Треба ти, дечките, размислувате многу нормално. Државата што треба да направи за да тргне тоа целото. Тоа е огромен капитал, треба да се става во функција да носе. Се што треба, значи. Сметајте на мене како да сум Васко, како вика другите етници? Димитар. Димитар, па јас нек сум така, така сметајте. Што да ви кажам? Сметај така. Оти е ред на државата да врши работа. Треба да врши работа. И по тај правец, кога ќе завршиме тука, тоа станува траен белег. Никој не може да земе на моите деца да каже, тато го обештава, тоа е завршено. Как, тоа е убавината на работа. Сметајте, јас знам да ги По твоје вчерашниот Грко. Грко е многу тврд. Многу, ама ми, што да кажам? Јас му кажав, кога сте први составите, прво добро е што разговараме, тргнаа да се разговараме, да крстите. Викам, јас сум од една општина јужно во Македонија. Прво, ние соработуваме со европски пари со грчките општини. И вика, нели ви е проблем, проблемот си? Не, нашата држава, вашата држава, тера европските пари ги зимаме. За било што. Нашите, викам, луѓе се сите цело лето Грци. Имате ваши луѓе што инвестирале тука. Михалидис, другар ми е Михалидис. Што да ви кажам? Да, отворете тај живот да живееме, бе, човек. Значи, помина, времето си тече, шо? Тече. Има толку многу вредности важни. Е, бамо, името е бамо. Не, ни чепкајте идентитетот, јас сум македонец и треба да се вика македонец. Како што почитувам, ти се викаш Грк. А тоа не? Кај ќе не заведат горе таму тие графите на Обединетите нации за меѓународна употреба, ќе заговориме. Не, не чепкајте македонски јазик, македонец, дека што ми е националност, тоа што ми е моето право. Оти џабе ми да бидам член, кај сакаш у свемирот да ме зачленаш, ако кажат, а кај се ви, кој си ти бе, дечко? Шо ќе кажам? Кој си, ако не си македонец? Јас го разбирам, но вие морате да ме разберете дека голем процент од нашите граѓани во северниот дел се чувствуваат исто како вас. Добро, ама истовремено вика се граѓани на Грција. Нема проблем. Целосно го разбирам. Ајде да ги викнем сите тие луѓе, да видиме по што сме различни, они како чувствува македонци и ние, и тука да најдеме решение. Ама да го најдеме решение. А бо, се се знае, ама е. Се се знае. Пустината е, ако може. Зашто Не, они се чисто пречат, а тука границата веќе народи се. Јас сега на мој другар, керката е у Поликастро. Чујах после, уште две ујделе таму. Значи, младината не признава граница. Каква граница? Македонија има три цели, зашто сака да биде членка на Европската унија. Првата, пазар, се отвара малечок пазар. Така. Економски се причините, првата. Втората е албанците да не не цепат. Нема зашо да не цепат, нема граници, какви граници Така. Ќе турат. И трета, се отварат границите према Грција и према Бугарија. Абе, тоа слободно ќе биде веќе. Тај што чувствува македонец, македонец е дека живее, Абе, види, Благоевград, на еден начин веќе се ослободи многу и народот нема да, па ти секој пат че ме затворено, веќе тука целиот се. А така ќе е слободно, веќе нема да. Така. Ако се чувствува тај у Грција македонец, еп си бира ама Скопје, ама Солун, тука е дека сака, нема пречки и предрасуди. А многу се тврди, ние сме сестрински партии, он е претседател на ПАСОК, што е социјалдемократска партија у Грција. Има и други видови на соработки на ниво на Европа, како лево ориентирани партии. И тука поговориме малкичко, дека мора да се направи отстапка од нив. Сега тоа се враќам јас на првото, значи Сашо си заврши таму, кога јас влезох го изгубих, значи. Не, не, всичко завршено. Да? Зелениот појас е зелен појас, како? Зелениот појас е зелен појас. Колку се виках тоа ќе се врата и ќе си го имам тоа што сум го земал. Не, никој пат не сум погледнал да Урбанистичките планови се тие кои што менуваат се. Значи, зашо? Ако на куќите ти зацртам улица, готово, улицата мине, се плаќаш тоа што треба и ќе биде. А, не, тоа е друго, тоа го Така е. Тоа го знам оти е така. План, што ќе го работи. Без разлика чие ме е за општо народно да кажеме за пат, за парк, за било што. Не само тоа, се менаат урбанистичките планови согласно развој, за пристапност, за тој тие што се аргумент, и после тоа и сопственоста може да се смени. Иако е тежок процес. Но првиот, самата урбанизација, јас тука 9 години, забелешката од едната страна, која е дадена, не можеш да ја промениш. Не можеш да го поминеш планот без да ти каже он бива. Или ти ако си во обратна ситуација, кој и да. Нема, зашто ти кажах, таа работа не ја гледам дека скоро ќе се заврши со план. Завршувам го тоа до всичко прво, кај завршат избори. Ламја на државата за пари, требаат многу пари. Ќе мене и цени и уредби и се. Значи, кој да, Груевски да победи, Груевски ќе му треба, на парите се причина да има резултат или ќе нема. Ако нема пари, нема резултат. И тие се уредби заради тоа донесени. И знаам, јас сум внатре во политиката, сум во суштина, со се. Треба да се искористи тај момент, оти е вреден момент. Земјиштето, која банка да го дадеш да го цени? Значи, дали е нова конзервна или е стара конзервна? Стара конзервна е многу најчик, вредноста не е испод 50 евра квадрат. Стара конзервна, да ја дадеш на банката да ја цени, испод 30 евра квадрат. Земјиште, говорам, да го цени. Значи, прават се проценки на секаде при кредити добиваме. Завршуваме за колку? За 3 евра. Тоа е вредност, трајна е. Трајна е. Значи, тоа, нели, дај Боже, никој пат да не биде под банка или под било што. Не, добро, јасно, ама капитал. Станува на генерациите, тоа е вредност. Секој пат, на време што се имале сите и што им било земено, денационализација ги враќат. Тоа е уставна категорија, сопственост е така. Како детето што е сопственост, така и земјиште станува сопственост, секој не може да земе. Тоа е трајно богатство. Значи, јас со Трајч што варкам да направиме план, нема со шаарта. План. Не е земено земјиште. Исто така, варкаме. Дека тоа? Со шаарта, дрен. А, со шаарта. Дрен, ја визурам права планот. Исто. Та поваркат, нема план, и кај него кажа бројче, значи. Поднесе го барем да држи. Он, Пане Скопско, Оскар М, Жан, што е тука. На Оскар, да. Да. Или Оскар е завршен? Оскар М, не е завршен. Не. Нема детален план. Како што немаш ти детален план на Агропромет, на пример. Тај што треба да го донесе. Ама ќе се донесат, кој е бројот што постапката е падна. Утеке е. И е друго. Па добро. Океј, држи. Тога немаш, ако можеш понеделник, понеделник. Ако не, Ќе ти се јавам. вторник, сега сме веќе и пред судска работа. Значи не, ако се каже рочите, да отроши со идеја. И самото публикување после е потешко. Таа работа. Добро, јасно. Да не Ако е понеделник, кажи понеделник, или ако е вторник, вторник е градоначалниче, да ја кажеме Костадинка, најавена уплата, стопирајте предмета, не закажувајте рочиште. Ќе ви донесеме во наредните денови уплатата и ќе ја донесеме за да може да повлечеме. Добро. Океј. Да. Благодарам ти. Пријатно, фала и на ти. Нема шанса. Бај. Пријатно. Пријатно, пријатно, пријатно. Го држиш? Го имаш? Но. Ништо не му направи.